Zecher Vasle Maskirani Vasilichari. It's a TV plot and a Republica Macedonia, so Gotoni Nikola Gruevski. It's a Minister Kata Gordana Kubotska, it's a Georgi Ivan. Честно, Свети Василије им пожелува цела влада на Република Македонија. Иначе, он настита Пупиновски, вработен во здравствен дом во Белефени. И на Ивица Босевски му пожелувам, и на Тони Поповски. Не може, боќе. Хвала. Не, чекай, чекай, чекай. Уклучи го. И... Ама ова што ќе го рече да им се пренеси на владата на Република Македонија. 1050% води према Бранко Червенковски, господин од Никола Гуевски. Мисла во Вевчани и во цела Македонија, Никола Гуевски, Гордане, Гуевска води 50%. Мене ак ме најдовте. Јао, ја тие вика, и да живеат во мрадот по мене 1000 години. И моје мислење е теја. И срещни празници ако сакат да дојдат. Е, така. Да дојдат. Don't.